За сите љубители на спортот, за сите љубители на фудбалот, информации на фудбал365.мк. Трансферот на Роналдињо во Палмиријас пропадна преку ноќ. Сопствениците на Палмиријас ги прифатија сите услови на Роналдињо, но наводно тој ги разбеснил кога побарал 15% од парите од продадените карти да одат на негово име. Нашиот Ибраими со Марибор избори пласман во Лигата на шампионите. Галијани изјави дека во својот тим ги сака играчите на Челси, Фернандо Торес и Марко Ван Гинкел. Барселона и Сао Пауло постигнаа договор за трансферот на Даглас Переира. Сделката е вредна 4 милиони евра, плюс додатни 1,5 милиони во бонуси. Раководството на Спортинг го промени своето мислење. Португалците се расположени да го продадат својот фудбалер Карваљо, дури и за 15 милиони евра помалку од претходната цена која ја побараа од Арсенал, односно 45 милиони евра. За повеќе информации прочитајте на фудбал365.мк.